До крајот на април пчеларите треба да ги попишат пчелните семејства. Информацијата за преземените пчелни семејства треба да ја пренесат до ветеринарните друштва. Ова е редовна активност за пребројување на пчелите во државата. Месец април е месец кога тие се должни, сопствениците на пчелни семејства, да пријават кај своите матични ветеринарни лекари во ветеринарните друштва состојбата на преземени пчелни семејства. Тоа е факт кој е поврзан со пријавувањето за субвенции што ги добиваат од државата и после тоа платежната агенција на основ на тие преземени пчелни семејства им исплаќа на сточарите или одгледувачи на пчелни семејства конкретно, им исплаќа субвенции. Оваа година субвенцијата е поголема од претходните години и би кажал од тие 800 денари до 99 пчелни семејства, а порано беше 600 денари. Доктор Стојанов вели дека за прв пат годинава треба да се направи и клинички преглед на пчелните семејства. Ветеринарите треба до крајот на летото да направат преглед на пчелните сандаци и да ги известат пчеларите за состојбата на пчелите. Во оваа година, 2021 година, бидејќи влезено е во годишната наредба за здравствена заштита и благосостојба на животните, да се врши клинички преглед на семејството. Клиничкиот преглед се должни да го направат ветеринарните друштва, додека пописот беше должен, значи пописот е должност на одгледувачот да го пријави кај својот матичен ветеринар. А клиничкиот преглед се должни ветеринарните друштва и тоа после оди во информативниот систем, ветеринарно-информативниот систем на Агенцијата за храна и ветеринарство и тој влегува како годишна, бидејќи е веќе во годишната наредба за здравствена заштита на животните и тој влегува во сила исто така од 1 април некаде до 30 септември ќе трае, кое ветеринарно друштво и кој кога ќе може сам ќе си го определи времето за работа на тој годишен план, односно за клиничкиот преглед на пчелните семејства. Последниве години се зголемува бројот на одгледувачи на пчели. Лани за субвенционирање беа потребни минимум 10, а од годинава за остварување право на финансиска поддршка, пчеларите треба да имаат минимум 35 пчелни семејства.